Вчера, 24 јануари, беше меѓународен ден на образованието. Министерката Мила Царовска го честиташе денот преку видеообраќање на социјалните мрежи, во кој потенцираше за успешноста на справувањето на образованието ширум нашата земја во време на пандемија од коронавирус. Во оваа година, исклучително важно е да го истакнеме значењето и влијанието кое COVID-19 кризата го наметна врз одвивањето на образовниот процес, но и врз изнаоѓање на решенија за непречено одвивање на образовниот процес и обезбедување на еднакво и квалитетно образование и во овие исклучително сложени услови. Податоците на УНЕСКО говорат дека кризата со COVID-19 и затворањето на училиштата, универзитетите и другите образовни институции, како и прекинот на многу програми за доживотно учење и описменување, влијаеше врз животите на над 1,6 милиарди ученици во повеќе од 190 земји во светот. Царовска потенцираше дека со сите сили организирале образовен процес во нови услови. Овозможивме еден комбиниран модел на образование во услови на криза, со физичко присуство за децата во првите три одделенија, онлайн учење и преку посебен ТВ канал. Ја прилагодуваме образовната програма за да обезбедиме континуитет и да го намалиме јазот настанат поради кризата, за да обезбедиме образование за потребите на секое дете, на секој наставник, на секое училиште. На крајот од своето видеообраќање, министерката истакна дека со новиот концепт на образованието, младите ќе бидат поттикнати да размислуваат критички.